Како вака, бе? Како вака, бе, суртук еден, поминуваш покрај мене, добар ден неќеш да кажеш. Абе, остави ме на мира, бре, соседе. Каков сосед, бе? Ако ни се куќите една до друга, тоа не значи дека за сосед ќе ме имаш. Ох, море мајко. А, бре, ако ти кажам добар ден, се лутиш. А ако не ти кажам добар ден, пак се лутиш. Остави ме на мира. Ќе те оставам јас тебе на мира, кој ќе ти ја земам таа куќарката и кој ќе си направам штала од неа. Не можам да те гледам повеќе ни тебе, та ни таа твоја голтарка, да ми смрдите околу куќава. Чекај, полека, не греши душа сега, чорбаџи. Како така? Ајде, ајде, бегај, не можам да те слушам повеќе. Ајде, што стоиш до мене? Ај, белја работа, па ти ме сопре, не јас. Јас те се, ами, да те пукнам со стапот по тоа столеницата, ќе ти кажам, јас сум те сопрел. Пуре ти е срам. Лажиш тука, суртук еден. А, сена, сена. Ај, белја работа, пукнам со стапот, те пукнам со ова секира, ќе ти покажам ја. Си дојде. Остај ги таму, јас само водичка да налеам и ќе си дојдам, веднаш ќе ручам. О, леле. Што ти е? О, леле. А? А? Овој пак ме закачи денес. Пак, а? Дерман се нема од него. Еј, лошо ти е, чеј, бре. Лошо ти е. Еј. Што? Да е праведен мил Господ, та да си го прибере кај него. Да си умри, Боже ми прости, рад да си чиним. Арно велиш. Ама и Господ па си има и други работи поголеми. Ја, ја. Не ги знае нашите маки, да ги знаеше, може ќе направиш. А многу е лош. Многу знае што може да ни направи. Што? Може од пустело што ти е да дојде да ни ја запали куќичката и тоа на спиење да ни ја запали. И да ни изгориме како глувци. Не, море, нема да ја запали. Денеска ми рече, ќе не избрка. Ќе не избрка. Ќе не избрка, вели, ќе ве избркам, оти ми смрдите, рече. Сме му смрделе. И вели, ќе ја направил куќичкава наша штала. Ај, ај, ај. Што ќе му е нашава куќичка за штала, ко си има толкава штала, бе. Толкава, од лошотија. Ова штала, ова два коња не се одира внатре. Да знаеш, штала. Мене ми иде да си ја фрлам капата и дерман да фатам, ама нема кај да одам. Не, нема кај да одам. Да и Господ, Господ да е, Господе Боже, Голем вишен е тој, гледа, се гледа што се при овде. Знаеш што? Што? Зошто не отидеш до кај него? Кај, бе? До кај дедо Господ. Да го прашаш, да го прашаш колку ќе живее овај. Ако живее многу, да си бараме чарато, а ако приумри бргу, да си останеме. Арно велиш, ама како да те оставам тебе? Не бери гајле. Како ќе ме оставиш, како досега, така и отсега. Ќе му се тргам од патот, тој од оваа страна, јас од другата, тој од оваа, јас од другата и така. Не бери гајле. Ај, ај, влези, да донесем вода, па ќе ти подготвам се за на пат. Торбичето, лепчето и да одиш. Ајде. Добар ден. О, добар ден. Добар ден. Добар ден, пријателе. Добар ден. Каде, а? Е, каде? На долг пат сум тргнат јас. И јас, еве, јас од град, а ти гледам в град ќе одиш, а? Е, не в град, отаде ќе одам. Јас имам една голема мака, па си тргнав да го барам дедо Господа. Ама, бре. Да ми каже некое чаре, али ќе има чаре, али ќе нема чаре, какво чаре да барам за тоа? Аман, бе, пријателе, ама што, мака нешто имаш, а? Имам голема мака. Е, пријателе, мора да ти е голема маката, штом толку далеку си тргнал. Голема е. Туку, слушај, да те прашам нешто. Кога веќе одиш кај него, да го прашаш нешто за мене, а? Прашај, ќе го прашам, јас што имам еден куп нарачки. А. Па сети ги, ќе се сетам и на тебе. Ќе го прашам, оти да не го прашам. Абе, знаеш, пријателе, да го прашаш, еве, кога јас ќе појдам кај него, таму, горе. Да го прашаш кај ќе ме клаи. Знаеш, јас и знам дека местото ми е во рајот, ама да го прашаш кај има место, а? Нема да ти биди тешко, нели? Не, бре, оти да ми биди тешко. Кај за другите и за тебе ќе прашам. Така. Ќе го прашам. Ајде, ајде. Ај да одам, оти ме чека долг пат. Ај. Со здравје, пријатели, и немој да заборавиш за мене, а? Не, ај. Ќе заборавам. Стој! А? Стој! Рацете горе. Рацете горе, ај! Рацете горе. Рацете, рацете горе. Кој си бе ти? Кој сум? Сиромав човек сум јас. А, сиромав. Немам ништо. Кај си кинисал? Каде вака? Каде? Каде? По една работа. Која работа, бе? Каква работа? Работа? Кажи, ајде. Бргу. Појдов кај дедо Господа, имам една мака да го прашам, сетики, да ми кажи чаре за таа маката. Па сетне кога ќе се вратам, отепајте ме сега, пуштете ме се. Каде рече, каде си тргнал? Кај дедо Господа? Кај дедо Господа. Слушај. Аман бе. Да не подлажуваш малку? Не бре, кој лажи? Слушај сега, Господ ми е сведок оти не лажам. Можеш ли да го прашаш дедо Господ? А? Дали има место и за нас? Можам. Има многу нарачки, ама сетики на ова ќе се сетам, нема да заборавам. Ќе го прашаш. Сме краделе, сме утепуеле. Многу лоши работи сме правеле. Многу зулуми сме правеле ние. Ако, значи. Е, да го прашаш ако има место за нас, ама уште нешто. Шо? Кај ќе не смести? Гале да немате, значи, да го прашам дали има место за вас и ако има, ако има, кај ќе ве смести? Да, бидејќи многу зулуми сме праеле. Гале немај. Да не смести во едно подобро место, кажи. Како не, се ќе го. Добро, ајде. Вие да ме чекате овде, јас кога ќе се вратам, тука да ме чекате. А ти сакаш да одиш сега? Додам да го прашам ти сетне, а, се вратам. Е, добро, оди. Тука ќе те чекаме. Ајде. Да не излаже овој? Ќе се врати. Не, не, нема да не излаже, ќе се врати. Ќе се врати, тука ќе го чекаме. Да го чекаме. Така рече тој. Ајде. Болтарке! Болтарке, мори! Што е, чорбаџио, што сакаш? Што ти треба? Шо може од тебе да ми треба, мори, голтарке една? Туку кажи ми, кај е оној копукот, оној голтарот твој, кај е? Ха? Ао. Немаш кого да мачиш, затоа го бараш. Тоа ти фали? Сакам да го прашам, мори, кога мисли да си ги собере парталите да ми се мамне од тука? Е, тој отиде кај Господа. Кога ќе се врати оттаму, ќе ти каже кога ќе се мавне. Ја, кај Господа велиш? Кај пријателот, а? Кај Господа пошол. Боже, Боже. Шо нема човек да чуе од вас голтариве? Кај Господа пошол. Е, Бог да чува ме, брат. Смеј се. Смеј се, смеј се, чорбаџио. А, море до глава ќе ти дојде таа лошотијата што ја имаш. Еј. Добар ден. Добар ден. Повели. Колку и даваш круши? Ами, не ги продавам, така ги давам. Така ги даваш? Да. Со години продавам, продавам, никој не купува. Е, сега решив така да ги дадам, да видам дали ќе земе некој. Ја, така ги даваш и никој не сака да земе. Не, бре, побратиме. Ама, бе. Сакаш ти, земе, земи ги. Не, така ќе ти ги дадам. Ама не сакам сите, едно да ми даш. Е, ако не, еве ти. Повели. Што бе, побратиме? Ми се згади нешто крушева, бе? Ете, така на сите им се гади. Ама сакав да ја исечам, ама си велам, поарно да разберам во што е работата. Не знам. Слушај, да ти кажам право, јас можам да ти свршам работа. Аман, бре. Да, бре. Еве, сум тргнал кај дедо Господа да го прашам за некои работи, па ќе го прашам и за ова, шо знаеш? Е, ќе те молам да ја направиш таа работа. Планина од рамена ќе ми симнеш. Ако де, добро, добро, ќе ти ја свршам таа работа. А кај ти е тебе таа круша? Е, од каршија во бавчава. Ајде, ај, ај со здравје. Да го прашаш. Ќе го прашам, не бери гајле, ќе ти кажам. Ќе ти кажам сѐ. Е, многу ти благодарам. Ај со здравје. Ај со здравје да си одиш и со здравје да си се вратиш. Еј, човече, не мини ме тука, зашто ќе се удавиш. Не врти се ваму таму, туку мене погледај ме. Јас ти зборувам. Реката. Ај, и тебе ли те дарувал Господ да зборуваш? Не дојдов јас да минам, туку многу сум жеден, па сакав да се напијам, те гледам бистра како солза, па велам, ајде. Добро, човече, напиј се, напиј се. Многу ќе ме израдуваш ако се напиеш. И ти не се напи. А јас мислев дека ти ќе ме израдуваш. Сакав да се напијам, ама, еве, таман да се напијам, некако така се згадив и не можам да се напијам. Не ми е прв пат. Никој досега од мене не се напил. Сите ги молам, ќе се обидат. Ама ништо. Залудно ми е што сум чиста како солза, кога никој не ме сака. Е, па чуј ме сега јас што ќе ти кажам. Јас имам една мака, па тргнав кај Господа да го прашам тој да ми каже али има чара или нема. Ако сакаш, можам и за тебе да прашам. Оди, човече, оди. Прашај и на враќање да ми кажеш. А сега оди погоре. Таму мини ја реката. Ај, ај, со здравје. Со здравје. Добар ден, невесто. Добар ден, чичко. Да ми даш малку вода да се напијам? Ако да, добро. Море, ќе се удават оние кучиња. Е, на здравје. Фала ти многу. Фала ти, невесто. Сѐ е арно, чичко, ама едно згреши. Шо? Не сум невеста. Уште сум немажена. Аман, море. Е, како вака убава мома немажена да оди? Е, секој со својата судбина, мојата била ваква. А ти каде одиш? И јас имам една мака. Тргнав да го барам Господа, да го прашам, да ми каже шо чаре за маката моја да си најдам. Е, Е, кога е така, ај, прашај го и за мене. А? Зошто никој не сака да ме земе за жена? Ја, ќе го Не сум ни лоша, ни мрзлива, ни сиромашна, пак никој не сака да ме земе за жена. Аха. Ако, ќе го прашам, покрај другите нарачки и оваа твојата ќе помине. Е, Сети ги, ќе се сетам, нема да заборам. Ај, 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 со здравје, со здравје. Голема ќе треба да ти е маката, чоече, ко си решил да дојдиш кај мене. Ај, кажи да те слушнам. Има многу за кажување, ама прво да ја кажам маката моја, па потоа на другите. Имам време јас да слушам. Ај, ти само кажуј. Голема мака си имам од соседот мој. Чорбаџија е, ама нас не може да не гледа. Вика по мене и по жената, мава, се лути. Па да ми кажеш, Господи Боже, уште колку ќе поживеи? Ако живеи, да си соберам парталите и да си заминам. Ако умри, да знам сетне да си чинам раат. Чекај да го отворам тефтерот и да видам. Аха. Ќе живее уште 300 години. Твоја милост, дедо Боже. Аха. Да ти кажам сега што ми нарачаа другите. Не треба да ми кажуваш, чоече. Чунки, јас сум Господ и се гледам од овдека. Оној чорбаџија, ќе му речиш дека тука за него јас имам изградено убави сараи во рајот. Чунки на земјата е добар чоек и многу добриње праи. На арамиите ќе им речиш оти имам и за нив место. Казаните во адот ми се издупени сите, со нив ќе ги лепам казаните, така да им речиш. Ќе кажам токму како што ми кажа. А сега да ми кажеш за оној со крушите. Не ми се чи умот шо може да биде. Во коренот на крушата има закопано големо азно, грно со азно. Ќе го откопаш и ќе си го земиш. Сетне крушите од таа круша ќе се јадат. А зошто јас да го земам златото? Е, златото ќе го земиш оти е од татко ти. Арамии му го плениле и таму го закопале. Ами реката што не може да ја пијат, и јас не можев да се напијам. А, види вака, реката досега има удавено 99 луѓе. Ќе треба и 100-тиот да го удаи, та да почне да се пие. Затоа ти ќе поминеш, како што ти рекла, од потаму. А на момата ќе ѝ речиш вака: ќе има момче убо. Ама знаеш кај е грешката? Што дворот го мете ноќе, кога сонцето заоѓа, чунки е многу мрзлива, па метејќи го дворо, му ги праши очите. Кога ќе станува порано, и порано кога ќе си ја завршува работата, тогаш ќе може да си најде момче спроти себе. Нека ти се слави името Твое, Божје. А сега да си појдам јас по патот и да си барам некое место за живеење. Од оној не може да се живее. Е, ај сеа, нека ти е среќен патот и со ксмет оди си. Со здравје. Ај. Ај, со здравје. Е, така. Е, ми кажа се убо, ама многу нарачки си имал за до кај него. Имав, ама... А, не се налути шо отиде до таму? Не, бре, како се нада, се налути, бре. Не, јас си мислев ќе речеш што си дошол овде со тебе. Е. Така ко се исправи, Господи. Така беше. Поможи, поможи. О, шо не бев да го видам и јас. Ама не ми кажуваш за ова што... Кое? Зашо отиде, ништо не ми кажа. За душовадников. Уф. До кога ќе живее? Ќе умре ли скоро? Уште 300 години. Така рече. 300? 300. Како милува Господ, така нека биде. Негова милост. Негова милост. Се е во негови раце. Така си. Така реков и јас. А на овие на враќање им кажа се? А, се. Овие што ти нарачува? Се, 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 се. Да не заборави некого да чека уште? Не, бре, се. Не. Само тебе не ти кажав. И што мене да ми кажеш? Не нарачав јас ништо. Само ова за овој. Што? Е, ова... Кисело млеко. Не, жено. Ова е наше. Ај. Еми, од каде ова чудо? Ова ми рече дедо Господ. Ај, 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 ај. Оти било под една круша. А, да, она, за крушата. Е, така. И? И ова било од татка. Од него било ограбено, та сокриено под крушата. Затоа, тоа сега... Наше си. Да. Еј, имало спас и за нас, значи, бел ден да видиме. Абре, како што е Господ никој. Еј, фала ти, Господи, фала. Ајде. Кој е? Влези, бре. Добар ден. Славче. Што е, бре, Славче? Чувте? Што? Добре. Чорбаџијата... Што? Што? Умрел. Како, бре? Кога, бре? Така, легнал и... Легнал? Умрел. Здрав беше човекот. А не ви рече дека... Ќе одите. Со свеќа? Ај, ќе оди, бе, ќе оди. Јас одам да... Полека. Трчај, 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 трчај. Оди, оди. Трчај, бре, Славче. Оди, оди. Амен, бре. Како? Рече 300 години. Па кај го нашле овој? А овој, кај го нашле овој да го пуштиле тој да кажува? Ќе го погребат додека каже на цело село. Да, бре, да најдат. Да, бре. Еј, мене нешто не ми фаќа умот оваа работа. Рече 300 години. 300. А сега одеднаш? Ќе одам да го прашам. Бог да го прости. Каде? Кого? Ќе одам да го прашам дедо Господа. А, не, не, не. Ќе одам. Не, пред тие работи ќе се налути. Ами, сега ден ќе му одиш? Слушај, јас и така го знам патот сега. Ќе стасам бргу кај него. Ќе појдам и само ќе го прашам за ова. Нема да се налути? Нема да се налути. Ај, оди. И баш сакам да знам и јас да видам што чудо беше ова. Еднаш 300, еднаш, оп! Затоа дојдов јас, дедо Боже, да не згрешив нешто што умре човекот. Се ми се чини оти рече 300 години ќе живее. Е, така беше запишано. Ама ко ти реков јас 300 години, ти не пререче ништо, туку рече ако, милост Божја. Демек, вербата во мене ја носеше. Ко си отиде дома и кажа на жена си, и таа рече: „Милост Божја, ако.“ На првата милост Божја јас му чкртнав 100 години. На втората милост Божја уште 100 години. Жена ти уште нешто те опита. Пак рече ти: „Милост Божја, уште 100 години.“ И ете го човекот. Си отиде, чунки, остај ти на мојата волја, на Божјата. Не сакаше ниту ти, ниту жената твоја да ја делите правдата. Туку оставивте се во Божји раце. И затоа јас ве куртулисав од тој лош чорбаџија. Твоја милост, Господи.